референдумот околу преговарачката рамка и македонско-бугарските прашања треба да биде задолжителен, смета лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. А за да се стигне до консензус со власта, вели дека е за лидерска средба на која би разговарале за референдумското прашање. Вели дека засега ВМРО-ДПМНЕ се согласува формулацијата да биде во насока дали сте за Европската унија под вакви услови, како што предложи и председателот Пендаровски. Мицкоски повика сите политички партии да дадат подршка и да не го бойкотираат, со намера на крај процесот да го прогласат за неуспешен. Па ние сме за задолжителен референдум. Формално правно, гледам, има јавна дебата од страна на власта и од оние инсталации на власта во опозицијата, чие што заедничка цел е да не успее овој референдум формално правно. А тоа е да нема 50% плюс 1 од бројот на избирачи кои што се дел од избирачкиот список. Тоа е заедничкото помеѓу власта, предводено од СДСМ ДУИ и овие малкумина незначителни инсталации на власта во опозицијата и помеѓу македонскиот блок. Само тие имаат единствена желба, а тоа е референдумот да не успее. Иако фокусот на партијата е на идејата за референдум, Мицкоски вели тоа не значи дека барањето за предвремени парламентарни избори е во втор план. Активната собраниска блокада оценува дека вродила со плод бидејќи ВМРО-ДПМНЕ не дозволила гласања на неколку закони, кои според партијата би биле штетни за граѓаните, и најавува дека ќе продолжи од септември. Било кој термин кој што никако не може да се доведе во врска со референдумското изјаснување, е за нас добре дојден, подготвени сме да излеземе на избори и да освоиме мнозинство во парламентот, со што ем би немало од една страна уцени за ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна би можеле да ги исправиме грешките кои што ни се случи изминативе 5 години. Многу закони кои што активната блокада ги спречи. И ќе продолжиме на тој начин да се однесуваме, дури и ќе ги изостриме нашите чекори од септември месец па натаму. За празникот Илинден Мицкоски рече дека традиционално ќе присуствува на манифестацијата во Струшко ташмаруништа.